Самовработување со кредитирање, нова мерка со која на заинтересираните невработени лица активни баратели на работа, кои што сака да започнат собствен бизнис, ке им се возможи поволен кредит со што ќе се отворат нови работни места и ќе се самовработат во областта на земјоделството, трговијата, преработувачката индустрија, градежништвото, услужните дејности. Ова е второ глас за оваа година и во наредните 10 дена сите заинтересирани евидентирани невработени лица во Агенцијата за вработување, сите заинтересирани млади невработени лица до 29 годишна возраст ќе имаат можност да поднесат апликација и да учествуваат во овој проект. Проект кој што од 2008 година дава значајни резултати и има можност за отварање на дополнителни работни места. Средствата кои што ги издвојуваме секоја година се доволно за сите оние кои што имаат желба, имаат интерес, имаат идеја да отворат собствен бизнис, да ги финансираме и да имаме можност да успеат на пазарот на трудот. За проектот самовработување со кредитирање издвојуваме можност за финансирање на така наречени мали бизнеси, односно бизнеси од поголем обем, каде што средствата изнесуваат меѓу 3 и 5 илјади евра за носителот, односно се здружат 3, односно 5 лица на еден проект. Со тоа што максималниот износ на сума, доколку и тие лица кои што се здружуваат се корисници на паричното место кој стече ликвидација или од технолошки вишок, добиваат дополнително 1000 евра и вкупниот износ на сума изнесува 21 илјада евра. Доколку се работи за млади лица до 29 годишна возраст, почетниот износ на средствата е 7000 евра за носителот и по 4000 евра за секој нареден, а вкупно средства кои што може да се добијат се 23000 евра. Кредитот Рече Поповски го добиваат на 7 години со грејс период од 1,5 година. Каматната стапка за сите кредити е 1%. За компаниите кои сакаат да се прошират, постои мерката за дополнителни вработувања. Тие може да вработат до 3 лица, доколку се на 29 годишна возраст, изнесуваат по 3000 евра за секоја лице, максимум 9000 евра за вработување 3 лица. Првата година има грејс период, а имаат потоа 2 години да ги вратат средствата, истакна директорот на Агенцијата за вработување. Доколку се работи за млади лица, износот на средства кои компанијата ги одбива за едно вработување е 4000 евра, односно 12000 евра максимум за вработување 3 лица.